Приоритет во работењето во 2019 година беше нискоградбата и дел во висока градба. Асфалтирани се вкупно 23 улици и еден патен правец, со вкупна должина од 6439 метри. Асфалтирани се улици во скоро сите населени места, а за две што останаа во 2019 година, приоритет се во 2020 година. Крпење на ударни дупки, одржување на улици и патишта со околу 150 тони асфалт. Тампонирање на патишта и улици 2180 метри. Водоснабдување. Финансиски се решени два приоритетни проблеми. Прво, систем за наводнување од браната Чаушица, Дрвош, над отворениот канал, веќе е избран изведувач за проект. Второ, за водоснабдувањето на жителите од село Дрвош добиени се на општинската сметка 3 милиони денари од владата, наменети за бушотина и потесен цевковод за Нова Вода. Изведбата ќе биде во 2020 година. На филтер станицата Иловица обновени се филтри со вградување на активен јаглен за прочистување на водата за пиење. Реконструиран е зафат на Штучка река за снабдување на вода на село Штука со промена на песочните филтри. За прв пат во општина Босилово почна со изградба на нова од темел општинска детска градинка во Босилово со површина од 350 метри квадратни и со капацитет за околу 70 деца. Реконструиран и обновен е објект за дневен престој на пензионерите во село Босилово. Завршена реконструкција на комплетен дом на културата во село Секерник. Во Моноспитското блато, реконструкција на оштетената инфраструктура, изградба на платформи, дрвени патеки и кукички за наблюдување за подобрување на условите за развој на алтернативниот туризам. Од други комунални дејности, редовно чистење на атмосферските канали, редовно одржување на уличното осветлување. Обезбедени се 95 метални контејнери од 1,1 метар кубен за подобрување на чистењето на комуналниот отпад.